Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Со СДСМ Македонија прерасна во земја фактор на стабилност, кредибилен партнер со позитивна економска клима, кој отвара врати за поголеми инвестиции и нови работни места. За СДСМ напредокот на државата, граѓаните и нивниот животен стандард секогаш се на прво место. Во изминатиот период на кризи и големи предизвици покажавме што значи вистинска грижа за сите граѓани и со одговорни мерки и системски решенија, владата предводена од СДСМ овозможи континуиран раст на платите и на пензиите. Минималната плата од овој месец се зголемува на 20.175 денари. Во времето на владеењето на ВМРО-ДПМНЕ минималната плата изнесуваше 8.900 денари, а во текстилната, кожарската и чевларската индустрија само 6.000 денари. Тогаш нашите граѓани беа претставувани како евтина работна сила. За разлика од нив, СДСМ во неколку наврати ја зголеми минималната плата, и тоа на 12.000 денари, 15.200 денари, па на 18.000 денари. За сега да изнесува 20.175 денари. Од 2017 година до сега минималната плата е зголемена за 11.375 денари. Тоа на дело значи вистинска грижа и поддршка за нашите работници. Задоволни и мотивирани работници се двигател на економијата и гарант за зголемена продуктивност, затоа обезбедивме системско решение за постојан раст на минималната плата. Постојано расте и просечната плата, која се искачи на 34.364 денари од 22.445 денари, колку што изнесуваше во времето на ВМРО-ДПМНЕ. За 5 години просечната плата во државата е покачена за 44 одсто. Почитувани, од овој месец рекордно ги зголемивме и пензиите. Согласно новата методологија, пензиите од месец март се зголемуваат за 8,4 одсто, што значи дека просечната пензија се зголемува за околу 1500 денари на 19.150 денари. Просечната пензија од јануари 2016 година до јануари 2023 година е зголемена за над 35 одсто, односно од 13.076 денари на 17.666 денари. Со новата методологија на усогласување на пензиите, со растот на платите и трошоците за живот, обезбедивме постојано зголемување на пензиите, но и ставаме крај на уцените и притисоците врз пензионерите, на кои ВМРО-ДПМНЕ се сеќаваше само пред избори. Пензионерите, нашите највозрасни сограѓани кои ја граделе оваа држава, заслужуваат мирна и достоинствена старост. Разликата меѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ е јасна и очигледна. Ние обезбедивме неколку пати повисоки плати и пензии од времето на ВМРО-ДПМНЕ. Додека ВМРО-ДПМНЕ парите на граѓаните ги трошеше на споменици, палми и врби, ние ги зголемуваме платите и пензиите. Грижата за сите граѓани продолжува. Ви благодарам.